Почитувани претставници на медиумите, наводите за работата на ЈКП Пазар и Прилеп, кои што ВМРО ги изнесе на денешната пресконференција, претставуваат манипулација и лажна слика за работењето на претпријатието. ВМРО-ДПМНЕ без никаков срам се однесува како да во изминативе 12 години биле опозиција и како да не раководеле со јавните комунални претпријатија и локалната самоуправа. Пецо Димовски, екс-министерот од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, го остави претпријатието во огромни финансиски долгови без ниту еден денар на сметката, неисплатена плата на вработените, огромни долгови за неплатено ДДВ кон државата, камати и друго. За крајното недомајчинско однесување на Димовски и екс-градоначалникот Ристески зборува и фактот што два пати го продаваа поранешниот млечен пазар и го оставија претпријатието без дуќаните од кои остваруваше приход. Одземен ни е исто така сточниот пазар без надомест, за кој што беше подигнат кредит, се извинувам, од 4 милиони денари и други трошоци за негова изградба. Исто така е одземен и просторот за продажба на камиони, што беше голем извор на приходи во ЈКП Пазари. Четири пати беше препокриван пазарот и на крај го оставија недопокриен. Таквото безредие и незаконско менаџирање со претпријатието и општинскиот имот се провлекуваше со години и остана слика за безредието на ВМРО-ДПМНЕ, со кој што сега се занимаваат надлежните институции. Наспроти сето ова, како нова локална гарнитура на ЈКП Пазари, работиме одговорно и домаќински во интерес на претпријатието и интересите на граѓаните. А сега би ја презентирала финансиската состојба за првото тромесечие. Од доставениот тромесечен извештај кој што го има на веб страната на ЈКП Пазари Прилеп и на увид на целата јавност, се гледа дека приходот од редовното работење за 2018 година изнесува 2 764 089 денари, а за тој период од 2017 година 2 873 167 денари од редовното работење. Приходот од 2 милиони денари се од доделени субвенции за 2017 година. Во тоа и се однесува разликата на приходите. Ако го погледнете табеларниот преглед на расходите, ќе видите дека сите трошоци се намалени во однос на истиот период за 2017 година. Пример, подреден број 9 од табеларниот преглед, петете, трошоците и телефоните, за жал се поголеми од минатата година поради штетно склучениот договор во 11 месец 2017 година од екс-директорот Пецо Димовски, што мора да го плаќаме до истекот на договорот. Платата и надоместоците од плата за оваа година изнесуваат 2 370 359 денари за 27 вработени, а 2 168 532 денари за 2017 за 24 вработени, кои до крајот на 2017 се 26. Подреден број 25 од кварталниот извештај за расходите интелектуални услуги, кои се по договор од 2017 година склучен од претходниот директор со важност до 15.5.2017 година, зашто 2018 година, зашто добивме покасно и каматна листа на износ од 34.000 денари. Подреден број 26, кои што се однесуваат на останатите трошоци од работењето, се исто така трошоци од склучени договори со медиуми со важност до 2018 година, кои сега ги исплаќаме. Трошоци од минати години на износ од 96.663 денари, значи дека расходите во однос на 2017 се поголеми за овој износ, помали за 2018 година. Поголема ставка претставуваат и трошоците за вработени по спогодби, а се однесуваат за ненавремено исплатени надоместоци како К15 од минати години, јубилејни награди, кои во согласност со вработените, за да не дојде до неликвидност на фирмата, потпишани се договори за исплата на рати. Од горе изнесеното произлегува дека за овој период ЈКП Пазари од сопствени приходи и прикажани расходи има реален негативен резултат од 747 610 денари. А за овој период лани загубата е 676 029 денари без субвенциите како приход. Мислиме, сметаме дека не треба да е човек економски експерт да ги разбере овие податоци. Морам да нагласам дека овие податоци се пресметковна категорија добивка или загуба. Би сакала да ве известам за реалната финансиска слика на ЈКП Пазари сега. При примопредавањето се наследени две неисплатени плати за вработените, неисплатено К15 за 2017 и новогодишен надоместок за кој сме обврзани по колективниот договор. Обврските према добавувачите се 2,5 милиони денари неисплатено ДДВ, од кои 1 745 000 денари и нула состојба на жиро сметка. ДДВ, неисплатени 1 745 000 денари ДДВ и нула состојба на жиро сметката. Во 2017 година исплатени се од локалната самоуправа во целост субвенции од 4 милиони денари, а од страна на директорот Пецо Димовски не се исплатени обврските кон добавувачите по однос на субвенциите. Во однос на позитивниот резултат за 2017 година, ги повикуваме ВМРО-ДПМНЕ да повикаат надлежни институции за исправноста на работењето во ЈКП Пазари. И 150.000 денари што ги исплативме на име на данок на добивка, а за проектите што се преземени од претходното раководство, кое толку многу беше споменувано на седницата на Советот и можеме накнадно да ве известиме што е направено и колку е потрошено од проектите. Дуќаните долу од левата и десната страна на управната зграда се срушија среде лето, така да губевме кирија во 2016 година и после вложувањето кое што се изврши во нив за нивна изградба, тие сѐ уште не се, дел од нив сѐ уште не се издадени. Доколку ВМРО-ДПМНЕ има економски стручњак со овие приходи и овие услови да покажи финансиски резултат, нека го стори истото. За време на седницата на локалната самоуправа, при усвојување на тримесечниот извештај, сакам да ја пофалам советничката на ВМРО-ДПМНЕ, која рече, која е Ане, не го знам презимето, која е економист и рече дека реално се гледа дека е потребно трајно решение за проблемот во ЈКП Пазари. Субвенциите се за моментално да се избегни, така речи, пропаѓањето на ЈКП Пазари. Исто и ние тоа го побаравме од локалната самоуправа, иако тие не се одговорни за ваквата настаната ситуација, како наш основач, како што сѐ што ни е одземено без надомест до сега, кои недвижности ги наведов, да ни обезбеди трајни објекти со редовен приход за нормално работење. Од наша страна доставено е до Советот и усвоено во ребалансот, што истото е и прифатено. По добивањето на средствата ќе бидат подмирени обврските кон добавувачите и кон Управата за јавни приходи. А сегашната моментална состојба, денеска последна состојба на жиросметката е 351 185 денари. Од горе изнесеното може да се види дека изнесеното на пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ е срамна манипулација. Благодарам.